Им благодарам на моите колеги, на Дафина и на Дарко. Ви благодарам за вашата инспирација, за вашата истреност и упорност, за која што сите се бориме во овие многу тешки денови на Македонија. Колегата Дарко го објасни начинот на размислување на овие позадина на министерот за здравство. Не знаеме веќе дали е министер за здравство или за нешто друго, но ги спомна боговите, а јас само ќе се надоврзам на него, па ќе кажам дека во изминативе неколку дена Комисијата за здравство и кризниот штаб веќе не се викаат така, туку се викаат комисија како Господ никој не е. Се молиме на Бога во недостаток на држава, во недостаток на раководство, во недостаток на одговорност. Се молиме на оние други богови овој пат, бидејќи овој пат нашите херои, нашите богови, нашите спасители се медицинските лица. Докторите, оние од примарното, секундарното и терцијалното здравство, медицинската помош, брзата медицинска помош, сите медицински сестри и техничари, болничарите, целиот помошен технички и административен персонал во сите здравствени институции во Македонија, лаборантите, фармацевтите, сите тие се на првите борбени линии. Знаете дека голем дел од нив се уште не се вакцинирани, дека дури и оние кои што работат во болниците, во ургентните оделенија, се уште не се вакцинирани. Се изложуваат на најголем ризик. Тие се нашите богови, бидејќи тие одговараат на сите прашања од загрижените граѓани. Јас лично изминатиот месец ја поминав таа голгота. Моето најблиско семејство беше хоспитализирано во болницата 8 септември на инфективното оделение. Јас видов тие луѓе како се борат, како во првите редови се борат со страшната битка наречена корона, COVID-19, монструозен вирус. За нив немаме зборови, тие се нашите богови, за нив голема благодарност и голем поклон, бидејќи тие одговараат на прашањата, бидејќи тие се љубезни, бидејќи тие се постојано достапни да дадат одговор на најблиските, кои во тие моменти поминуваат низ најтешките моменти во својот живот. А ти, Венко Филипче, ти не одговори на едно обично новинарско прашање. Ти молчиш и се криеш и леташ со хеликоптер. И затоа мислам дека е време да те подсетиме на некои работи кои како професионалец, како доктор Венко Филипче ги имаш кажано веројатно многу одамна. Бидејќи колегите, браќата кои треба да бидат, ги почитуваат тие завети и тие правила, но ти изгледа ги заборави. Затоа ќе ја прочитам сега Хипократовата заклетва, која секој доктор ја дава и која вели: во часот кога стапувам меѓу членовите на лекарската професија, свечено се колнам дека својот живот ќе го ставам во служба на хуманоста. Хуманоста, министре Филипче, докторе Филипче. Спрема учителите ќе ја зачувам должноста, благодарност и почитување. Меѓутоа, вашите учители се оние повозрасни лица кои се уште не се вакцинирани и не можат ништо да направат, мора да седат дома и да не се гледаат со своите најблиски. Својата професија ја извршувам совесно и достоинствено. Ниту совест, ниту достоинство видовме. Најважна грижа ќе ми биде здравјето на мојот пациент. И тоа не го гледаме. И тоа го заборавивте. Со сите своји сили ќе одржувам честа и благодарните традиции на лекарската професија, а моите колеги ќе ми бидат браќа. Министре Филипче, вашите колеги, особено изминатиот месец, ве молат за помош, ве молат за мерки, а вие велите нема потреба од мерки. Ги оставате на милост и немилост не само пациентите, туку и вашите колеги, вашите браќа и сестри, за кои што сте се заколнале дека ќе ги почитувате.
Во вршењето на должноста кон болниот нема да внесувам никакви предрасуди во однос на верата, националноста, расата, политичката и класна припадност. Не го гледаме тоа. Вие, како министер за здравство, купувате политички поени, не превземате ништо. Повторно ќе кажам, летате со хеликоптер. Ве повикуваме на одговорност, а таа одговорност ќе дојде заради вашата чест и заради заклетвата која што сте ја дале. Заради вашите браќа и сестри, заради народот, бидејќи сите тие во вас гледаат, министре. Во вас ги бараат одговорите, но вие повторно молчите. Оставка! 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 Се криете во планините со моторите или во хеликоптерот. Гледајте Македонија завиена во црно од горе. Бидејќи 50 за еден ден починати, 185 починати во последниве 7 дена. 185 нечи пријатели, колеги, најблиски, мајки, татковци, браќа и сестри. Затоа доста е. Ве повикуваме на етичките начела на медицината, или тоа го заборавивте, а тие велат: етичките начела на кои почива медицината се неопходни затоа што истите ги диктираат насоките на донесување на сложени и комплицирани одлуки кои се однесуваат на фундаменталните права на болниот, а неретко и на здравиот човек, на неговиот живот и смрт. Министре, ве подсетуваме на Хипократовата заклетва и на етичките правила на медицината кои вие целосно ги заборавивте. Станавте полтрони на вашиот премиер. Станавте полтрони на провизии. Полтрони на профит. Наместо да се вратите онаму каде што ви е местото со белиот мантил во болниците, па дури и таму не го облекувате белиот мантил, па гледаме како влегувате на во операциони сали без соодветна заштита. Тоа ли е вашата Хипократова заклетва дека ќе ги штитите луѓето? Тоа ли се вашите етички принципи дека ќе се борите за фундаменталните права на болниот, за живот и смрт? Етика, морал, одговорност бараме и ќе добиеме. Не можете вие да барате одговорност од македонскиот народ, а вие да не покажувате никаква одговорност. Срамота е тоа што го правите и вие и вашиот премиер. Народот нема да го заборави ова, Филипче. Народот ќе врати. И нема да ги заборави изгубените најблиски пријатели, роднини, колеги. Нема да ги заборави изгубените денови. Нема да го заборави очајот на Македонија. И ќе ви се случи, народ. Ќе ви се случи, народ, бидејќи македонската земја од вас и од вашиот премиер е засрамена. Коленичи за вакцини, за клексан, за болнички кревет, за спас, за живот. Вакцинацијата масовна најавена во средата се уште не е започната. Лаги и живување врз сопствениот народ, врз сопствената земја, но ќе ви се случи, народ. А народот вели оставка и од вас и од вашиот премиер. Оставка! Одете си! Оставка!